и неколку поголеми капитални проекти кои што ќе влезат во програмата. Едното е, еве, БРТ-то, тоа е процес кој што застана 4 години, за жал. Тоа е проект кој што е спремен, значи спремен е технички, со целосна документација, обезбедени се финансиски средства и сметаме дека тој проект треба да се спроведе. Можеби со мали модификации, сега го разгледуваме, да видиме, бидејќи секако се променија и работите многу во овие 4 години. Ќе биде Луна паркот секако, се зборува со години, меѓутоа ние малци ќе го опшириме, нема да биде само класичен Луна парк, ќе биде еден центар кој што ќе нуди повеќе забава за младите. Она што мене ми е многу важно, а е секако важно и за оние кои што работат на програмата, е дека мора да се направат, дека има неколку столба на кои што ќе се работи. А едното ќе биде инфраструктурата, секако, без разлика дали зборуваме за надземна или за подземна инфраструктура. Тука секако ја спомнуваме хигиената, спомнуваме водовод, спомнуваме канализација. Значи, ќе мораме да одиме сектор по сектор, ќе го поделиме. Ќе има луѓе кои што ги знаат тие работи, ќе ни дадат добар предлог. Значи, чистењето на градот ќе мора да биде прво нешто.